Четворица членови на Здружението на лица со телесен инвалидитет Мобилност Кочани учествуваа на турнирот Табладијада 2012 кој се одржа под покровителство на Националниот сојуз на лица со телесен инвалидитет Мобилност Македонија. Учествуваа лица со лесен телесен инвалидитет од повеќе градови од државата, а двајца наши сограѓани Горан Војновски и Љупчо Филипов ги освоија првите две места и се закитија со пехари и признанија за најдобри. Целта и идејата на ваквите средби и натпревари е воспоставување непосредна комуникација меѓу членовите, дружење и секако разменување искуства и планирање на вакви натпревари и во иднина. Од Кочани имаше четири натпреварувачи, јас, Горан Војновски, Ефтимчо Атанасовски, Филипов Љупчо и Јаким Анастасов. Вкупно имаше 64 натпреварувачи. Карактеристично е тоа што Мобилност Кочани, односно нашата екипа, освои прво и второ место. Односно јас освоив прво, а Љупчо Филипов второ место. На жалост на сите други натпреварувачи. Освоивме пехар и пакет од Здравје Радово. Здружението на лица со телесен инвалидитет Мобилност Кочани функционира 20 години и наскоро ќе го обележи својот јубилеј, по чиј повод е предвидено и издавање на монографија за здружението.